Со помали излевање на речите текови во мала и голема речите, но без поголеми материјални штети. Ова се последиците од брнежите што паднаа во Тетовско во изминатите денови. Освен во овие две населени места, со механизација било интервенирано и на патот Шипковите Броде, каде имало помали слечишта кои брзо биле расчискувани. Градежната и другата механизација излегла на терен уште од изминатата ноќ од 4 часа и работела на коритото на реката што минува низ голема речи. Се работи на чистењето на коритото и значи на чистењето на материјалот што е донесен. Моментално немаме значи непроводни патишта или немаме пријавено за поплавени куќи. Значи само што имаме донесен материјал, значи и сме имале проблеми во патиштата кои проблеми сме ги елиминирале. За подолготрајно спречување на штети од поплави на целата територија од државата, од страна на надлежните се најавува системско преземање мерки согласно претходно утврден план. Од кога ќе се усвои акциониот план, тогаш ќе се направи динамика како ќе се реализират активностите околу регулирање на речните корита. Гледате и во овој момент, значи поради лошо речно корито, значи имаме излив на вода и на носениот материјал надвор од речното корито. Мала и голема речица, како и подрачјето на Шипковите, при силното невреме на почетокот од август, беа зафатени од големи поплави и наноси на земја, камења и смет, што предизвикаа 5 човечки жртви и голема материјална штета, што уште се санира.